Јас би го сменил и каде мене директорот на телевизиската екипа, само детето е бистро, интелигентно. Опа, хи-ха! Задоволен сум од играта на моите играчи и, како што видовте, и овој дуел го добивме. Обично велат дека тимот што победува не се менува, меѓутоа сега кога ни се отвараат портите на Европа, ќе мораме малку да ја освежиме екипата. Ќе направиме, значи, реконструкција. Некои од првотимците ќе ги ротираме на други места, а впрочем, ние имаме и многу јака клупа. Што му фали, на пример, на еден Унковски, кој е одличен играч со глава, на еден Фити или на веќе искусната Тодоровска? Така да нема да дозволиме да се повторат ситуации како што беше денешнава, кога во еден момент сите играчи поминаа во напад, а капитенот кој остана сам назад мораше да им вика. Не ме оставајте сам! K15!